Најчестите незгоди што се случуваат тука по патиштата се удари во животно, посебно навечер, дури и низ градот, затоа што има премногу срни и елени кои што претрчуваат од нигде никаде, буквално ќе се појават и ќе претрчаат. Така да некогаш колку и да сакате да внимавате, едноставно може да се случи незгода. Враќајќи се пред неколку дена од друг град со жаре, веќе беше стемнето. Тука по автопатите осветлување има само на исклучувањата и се вози 100 или 110, зависи од местото. Пред нас немаше нити една кола, беше буквално црна темница и наеднаш пред нас се појавува Елен, кој што тогаш решил дека сака да помине преку автопат. Еленот беше навистина огромен и среќа што нити застана, нити отиде назад, туку продолжи да поминува преку автопат, а Жарко почна во тој момент да кочи и проба да го избегне одејќи на другата страна. Меѓутоа, за жал не успеа скроз да го избегне, го удривме во задниот дел. Фала му на Господ што и така испадна и што имаме само материјална штета и ништо повеќе, затоа што ваквите удари може да завршат многу полошо. Веднаш застанавме нормално да си дојдеме малку при себе и да видиме во каква состојба е колата, дали ќе може воопшто да продолжиме. Еленот веќе не беше тука, нормално избега. Сега ќе ви покажам како изгледа колата после ударот. Уште еднаш фала му на Господ што сме живи и здрави, што е само материјална штета. Како викаат, нека оди лошото таму.